Привршуваат градежните активности од првата фаза за реконструкција на улицата Димитар Влаков кај трговскиот центар во Кочани. Денеска се асфалтира околу 230 метри од должината на коловозот. Денеска се отпочна со завршните работи на улицата Димитар Влаков. Една од главните жили на сообраќајот во градот Кочани и очекуваме дека денеска ќе биде завршена до половината и до крајот на оваа седмица дека ќе биде завршена комплетно. Се работи за комплетно реконструирање на рабниците, се работи за гребење на стариот асфалт, за поравнување на целата улица во целата должина од околу 500 метри, 460 метри и доведување на едно ниво на едно практично користење, она што треба да биде одлика на квалитетот во градот Кочани. Градоначалникот Димитровски најавува реконструкција и закрпување на дупки и на други улици во централното подрачје, меѓу кои најприоритетни. Значи, имаме една цела програма за крпење на дупките, заради тоа што имаме многу градежни активности во градот. Тие ги предизвика изведувачите, ЕВН Македонија, ги предизвика ЖИКОЛ Струмица, секојдневно сме со нив во контакт и ќе бидат можне брзо санирани сите. Очекуваме дека ќе до крајот на оваа седмица, најкасно на наредната седмица, комплетно ќе биде завршено и тие што ги тие предизвика и други. Барам, апелирам уште еднаш до граѓаните да имаат разбирање, бидејќи градежните активности се водат во летниот период и да имаат разбирање за тоа што имаме отежнување на движењето и на пешаците и на возилот. Инаку улицата Димитар Влахов, една од најпрометните во градот, години наназад важеше за болна точка затоа што изобилуваше со страшни оштетувања по коловозот. Таквата слика за отприлика една седмица ќе стане минато.